Струмичката краставица речиси 7 дена не се откупува. Оние земјоделци кои сепак ќе се одлучат да ја дадат на откуп ја пазарат за само 2 денари. Катастрофални цени, а трудот голем и вложени средства за готов производ. Земјоделците кои по своите пластеници годинава се одлучија да засеат краставици, сметаат дека се осудени на пропаст. Краставицата денес никако не оде. Краставицата е 5 денара, 50 денара е вреќа и та вага молја таа дури краставицата. Откуп нема тие работи. А што велат откупчиите, зошто не ја откупуваат краставица? Па валда немат пазар сигурно. Ако имат пазар, ќе ја откупуваат, изгледа таква е ситуацијата. На почетокот на бербата на раноградинарството во земјава се појавија и увозни краставици и домати од соседна Албанија, но и од Турција. Но откупувачите пак велат дека тие се немоќни во делот на одлуките за меѓународната ЦЕФТА за увоз и извоз на територија на цела Европа. Па така, без никаков проблем, на македонските пазари се пласираат производи кои не оставаат простор за домашното производство. Вака, Македонија ги има потпишано сите договори со ЕФТА државите и со Европска Унија. Не можеме ние да направиме ембарго, затоа што тоа ќе биде како бумеранг. Таа е една работа. Друга работа, мора ние да си бараме нашиот пласман. Зошто ли? Затоа што Европа е 550 милиона народ. Годишно доаѓаат по 500, 600 милиона народ, други кои туристи во Европа и се, и се, и се. Тај народ бара храна и треба да се храни. Значи, ние треба да си го најдеме местото. Но овде не е само проблем со увозот и извозот на раноградинарските производи. Земјоделците се соочуваат и со променливи откупни цени. Одлуката за неделните откупни цени кои ги воведе Земјоделскиот инспекторат, како и да не важат во Струмичко. Па, од искуство веќе ја знаеме ситуација дека за некој важи закон, за некој не важи закон. И пожелно е и стриктно е да се почитува законот. Ако успееме тоа да го направиме, се надевам дека ќе има барем една, колку толку, една стабилна цена. Која стабилна цена ќе биде и за производителите, и за извозниците, затоа што кога веќе правиме неделни извозни квоти со нашите купувачи, ние правиме неделни квоти, не правиме секој ден од ден во ден. Земјоделците кои денеска ги контактиравме, а се производители на домат, велат дека алармантна ќе биде состојбата и со откупот на домат кој е во полн ек. Во моментов на големо се откупува 20 денари, но се плашат дека преку ноќ цената драстично ќе падне на само 10 денари.